Денес особено е големо задоволството да се биде присутен на стартот на учебната година во основното училиште Крсте Петков Мисирков, на нивната свеченост по повод приемот на привлачињата и по повод стартот на новата учебна година. И навистина, еве, импресионира тоа што е направено страна на училиштето, импресионират условите во кои што ќе се одвива наставата и се, еве, и само и во оваа прилика би сакал и на сите правачиња и на сите ученици да им посакам успешен старт на учебната година, со лесноти да го совладуваат наставното градиво, да редат успеси и само успеси, но успеси на кои што и наставниците, и родителите, а и ние како општина ќе бидеме горди. Ние само можеме да ветиме дека во соработка со директорите на институциите ќе дадеме и понатаму максимум наша страна да ги подобруваме условите, да ги осовременуваме условите, за да еве и резултатите на учениците бидат што поголеми. На колку правачиња годинава доделивте училишен прибор? Генерално воопште на Радовиш бројката, бидејќи таа е варијабилна, сега која што имаме конкретната бројка е некаде околу 264 правачиња. И очекуваме, значи, во, еве, со почетокот на учебната година, тој број во одредена мера и да биде зголемен. Задоволни ли сте од оно што ги подготвиле учениците? Апсолутно. Се надам дека изразот и на нашите лица и на лицата на учениците, особено на родителите кои што се присутни на оваа свеченост, кажува дека апсолутно директорката и наставниците, а секако и учениците, се потрудиле да и направат топол пречек на своите веќе од денес со ученици, а правачиња. Ние целосно сме подготвени за прием на правачињата, а и за сите останати ученици. Како што знаете и вие, стартот на учебната година бара посебни подготовки. Тие подготовки се вршеа во текот на летниот распуст, така да со оглед на насоките од Министерството за здравство, целосно сме подготвени и ги пречекуваме така како што треба. Правачињата денес ни се драги гости, од денес па понатаму ќе ни бидат драги гости, драги ученици и се надеваме дека ќе успееме од нив да изградиме вистински личности, гордост на нашата општина и на нашата држава. Морам да спомнам, бидејќи долго време ме прашувавте што се случува со спортската сала, што се случува со спортската сала, е сега со гордост можам да кажам дека нашата спортска сала е веќе готова и учениците слободно можат да започнат со работа во спортската сала. Овие првачиња ја имаат таа чест секоја година од прво до девето одделение да бидат во таа спортска сала и да се рекреираат, да спортуваат, да го надоместат она што претходните генерации го немаа.